Поранешниот премиер Никола Груевски е првоосумничен во случајот Траекторија, што денеска го објави Специјалното јавно обвинителство. Тој заедно со уште тројца поранешни високи владини функционери го оштетиле буџетот за сума од 155 милиони евра при изборот на кинеската компанија која го градеше автопатот Миладиновци – Штип и Кичево – Охрид. Освен Груевски, осомничени се и екс-министерот за транспорт Миле Јанакиевски, поранешниот вицепремиер Владимир Пешевски, како и уште еден бивш функционер. На 27 април се изврши атентат врз потребите на Албанците, не само врз мене лично, тоа беше атентат врз политичките барања на Албанците, но не успеа да не убијат. Ние пак се вративме на политичката сцена. Со овие зборови за прв пат по нападот во собранието се обрати Зијадин Села, пратеник и лидер на Движењето за реформа ДПА. Лидерката на француската екстремна десница Национален фронт Марин Ле Пен се откажа од идејата Франција да ја напушти Европската унија, соопшти главниот економски стратег на партијата Бернар Моно. Нема да има Фрекзит, го прифативме она што ни го порача францускиот народ, рече Моно за британски Телеграф.